надлежностите на одделни министерства, се наметна потребата од усогласување на Законот за управување со кризи со овој закон. Исто така потребно е да се изврши усогласување и со Законот за Агенцијата за национална безбедност, согласно кој со денот на започнување со работата на Агенцијата за национална безбедност, Управата за безбедност и контраразузнавање во Министерството за внатрешни работи престанува со работа. Освен ова усогласување, се предвидува согласно членот 3 се дополнува членот 24, така што во составот на Генералниот штаб, согласно постојните претставници кои што се засега постојни, се предвидуваат претставници од Агенцијата за национална безбедност. Дополнително, согласно член се врши доуредување на условите за изменување на директор, односно се уредува еден од условите за изменување на директорот на Центарот за управување со кризи да биде и поседување на сертификат и/или уверение со кое се потврдува познавањето на еден од трите најчесто користени јазици на Европската Унија, англиски, француски или германски јазик, на најмалку ниво B2.